Над 170 уметнички дела од 79 автори, членови на ателијето Колорис Штип, е содржината на најновата ликовна изложба, која вечерва ќе се одржи во уметничката галерија Безистен. Оваа изложба е најмасовна до сега, значи имаме 79 учесници, што возрастни, што деца, и над 170 уметнички дела. И јас мислам дека тоа до сега не е направено во Штип. Вие како лично сте задоволни од вашите ученици? Презадоволен. Значи, јас сум само дел од оваа приказна и оваа чиста, убава енергија која децата ја улагаат у сликите, у делата, а тука се вклопуваат и возрастните, кои покажуваат една баш така чиста детска енергија во нивното творештво, и јас сум презадоволен што сум дел од оваа приказна.